Представата «Нашиот клас» од Тадеус Слободјанек, копродукција на двата водечки театри од Израел, Театарот Камери од Тел Авив и Националниот театар Хабима, балканската турнеја ја започна од Македонија и тоа со настапот на фестивалот Охридско лето и како дел од Битолско културно лето. Се работи за приказна за еден клас во едно село во Источна Полска. Актерите за прв пат гостуваат во Македонија. Yes, I'm first time in Macedonia and the team behind me are first time in Macedonia and we love Ние сме за прв пат во Македонија и многу ни се допаѓа. Бевме 3 дена во Охрид, одлично си поминавме таму. Ни се допадна што гледаме многу насмеани луѓе кои се доста љубезни и одлично не пречекаа и во Битола и во Охрид. На аеродром не пречекаа со цвеќиња, шампанско, но најважно од се е насметката. Представата дава храбар поглед на она што се случило и го остава гледачот без див, длабоко потресен, додека се идентификува со она што се случува на сцена. 10 актери успеа да го направат невозможното, гледачот да ги засака и разбере сите тие што го живееле овој неразумен живот кој им бил наметнат од историјата. Well, indeed, the subject was and is very hard. Темата е доста тешка и беше исклучително тешко да се работи на неа. Нашиот режисер се обиде да го пренесе текстот на најсофистициран начин. Кажуваме ужасни работи кои навистина се случиле и само кога ќе го слушнете сето тоа е доста тешко да се прифати. Работејќи на текстот се обидовме да го исчистиме колку што можеме со што на публиката и дадовме можност само да слуша и само да направи замисла на действото од текстот. На оваа турнеја сметаме дека е доста важно да се донесе оваа тешка тема повторно, да ги подсетиме луѓето на хоророт кој се случил и може се повтори повторно. И како што кажавме, се случува наоколу, може би не со таков интензитет како за време на Втората светска војна. Треба да учиме од историјата и мислам дека треба да разбереме дека животот продолжува, а зависи од нас колку дали ќе научиме нешто од историјата. За таа никогаш веќе да не се повтори. Треба да сакаме да даваме љубов, да го направиме светот подобро место за живење. Нашиот клас ја обработува темата за комплицираните врски помеѓу полјаците и евреите во текот на Втората светска војна, настан кој се случил во 1941 година, кога полските католички соседи упаднале во домовите на евреите со кои пораснале, ги заробиле и убиле. Режисерот на представата, Ханан Снир, ја доби наградата за најдобар режисер за оваа представа за 2015 година. We just arrived and we went on stage. Луѓето тука се доста љубезни. Она што го забележавме е дека публиката доста внимателно ја следеше представата. Действието се случува во Полска за време пред Холокаустот, но представата не е само за тоа, туку и за расизмот, предрасудите, кои и ден денес се уште се случуваат. Овие луѓе биле соседи, а текстот е базиран врз книгата за едно мало село каде жителите заедно израстале во случајници. Оваа представа е еден вид предупредување. Тоа беа нормални луѓе, кои подпијани Втората светска војна, стана нешто сусема друго, едно личност не прави линч, тоа го прави група. I don't see it only a play about Holocaust. It's a play about, for me, драмата е локална, а истовремено универзална, која носи порака историјата да се запамети, но да не се повтори. Ова за нас е еден вид мисија. Актерите навистина се посветени на представата. Работевме заедно два театри. Не сум сигурен дека многу актери би го извели овој текст на начин на кој го изведоа овие актери кои ги видовте. Се воодушевувам на енергијата која струи помеѓу актерите, а која потоа пренесуваат на публиката. Снир е директор на театарот Хабима. Неговите дела вклучуваат класична драма, изворна израелска драма, адаптации на новелите на Амон Оз и модерни интернационални драми. Добитник е и на наградите «Најдобар режисер» во годината и «Најдобра изведба на Антигона» во 2008 година, а номиниран е и за наградата за животно дело. Во Битол амбасадорот на Израел ја одбележа и 20 годишнината од воспоставувањето на дипломатските односи помеѓу Република Македонија и Република Израел, а представата беше дел од одбележувањето на јубилејот. Well, I'll tell you, to be honest, if you look what is happening in the world around us,
Луѓето од тука се доста љубезни. Она што го забележавме е дека публиката доста внимателно ја следеше представата. Действието се случува во Полска за време пред Холокаустот, но представата не е само за тоа, туку и за расизмот, предрасудите кои ден денес се уште се случуваат. Овие луѓе биле соседи, а текстот е базиран врз книгата за едно мало село каде жителите заедно израснале биле сученички. Оваа представа е еден вид предупредување. Тоа беа нормални луѓе, кои под влијание на Втората светска војна станаа нешто сосема друго. Една личност не прави линч, тоа го прави група. Тогаш издегува од луѓето на животинското, кога ни самите веќе не може да се препознаат. Ова за нас е еден вид мисија. Актерите навистина се посветени на представата. Работевме заедно два театри. Не сум сигурен дека многу актери би го изведа овој текст на начин на кој го изведува овие актери кои ги видовте. Се воодушевувам на енергијата која струи помеѓу актерите, а која потоа пренесуваат на публиката. Ако погледнете што се случува во светот околу нас, ужасни работи, омраза помеѓу нациите, религиите, повторно исти работи се случуваат. Ако не учим од историјата, може истите работи да се повторат. Идејата е да се знаат деталите на начин на кој ги пренесува актерите преку представата. Ситуација помеѓу соседи, случајници, а она што се случило е ужасно. Тогаш кога ги знаеме деталите, се поврзуваме со актерите, ги разбираме. Затоа е многу значајно да се погледне оваа представа. Треба да се мисли на другите. Ние сме постојано во секојдневниот живот под такви тестови и од нас зависи како ќе се однесуваме во различни ситуации. Секен сум што сум тука. Во Битола го одбележавме јубилеот на 20-годишната соработка помеѓу Македонија и Израел. Важна е идејата да се запамети минатото и да се продолжи понатаму во една заедничка соработка и да градиме мостови на соработка помеѓу државите. Представата ги доби наградите за најдобра продукција, преведена драма 2015, најк награда од Полска, најдобра кореографија Мири Лазар. После Битола гостувањето продолжува на Скопскиот фестивал на 21 јули, потоа Тирана Албанија, Црна Гора во Подгорица, а завршува во Белград на 28 јули. Иако оваа представа се темели на еден локален прогон, носи универзална порака до секое општество кое одбива да ги прифати поинаквите, а каде децата растат во средина на нетолеранција, расизам и предрасуди. Дружењето со израелската екипа продолжи во ресторанот на хотел Епинал, каде гости има можност да уживат во вкусните специјалитети, а истовремено и во македонската музика.